Бирото за регионален развој ќе учествува во реконструкцијата на улицата Роза Петрова и во доизградбата на вториот дел од локалниот пат Крушка – Ајдар со средства во износ од 9,5 милиони денари. Според проектот, реконструкцијата на улицата Роза Петрова ќе се изведе од вкрстувањето со улицата Ристо Симеонов до спојот со улицата Страшо Арбапче. Оваа улица е една од најфреквентните во Кочани, која поврзува дел од најголемите населби во градот: Тикешински Лозја, Дрчевик, Калиманова глава и Валок, и претставува сообраќајна врска преку западниот влез на Кочани со туристичкиот локалитет Пониква. Бирото за регионален развој намени 3 милиони денари за изградба на втората фаза од локалниот пат Крушка – Ајдар во должина од 773 метри. Во првата фаза беа асфалтирани близу 2 километри, а со новите 770 метри асфалтот ќе стигне до коритото на Бела река.